Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Над 3900 слободни места за прв циклус студии на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Достапни 70 програми на 12 факултети. Првиот уписен рок е од 20 до 23 август. Најголемите бази на научни податоци Скопус во иднина многу блиску до студентите на универзитетот. Имено Универзитетот Гоце Делчев стана и дел од Европската универзитетска алијанса. Ќе се започне изградбата на типските куќи во населба Света Недела во Штип. Целта е да се подобрат условите за живот на ромската заедница. За прв пат со свечена манифестација матурантите од Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов од Штип ги добија своите дипломи. Исполнета уште една успешна година, а училиштето подготвено за следната. Кочани лидер за плаќање најскапа вода во државата. Плаќаат по 49 денари за кубик вода, а жителите на Боговиње за потрошен кубик плаќаат по 7,5 денари. Останете со нас, почнуваме веднаш по рекламите.